1-2, проба тест, работи. Добро утро, дружиња, како сте? Добро дојдовте во ново видео. Поразлично видео, не е како секогаш, не е влог. Сум на маса пред компјутер, ама не е ни со Марко, пошто секогаш сме со Марко тука, ама сега не сме со Марко. Денеска, како што можете да видите по наслов во видео, ќе реагираме на слики кај што луѓето докажуваат дека имаат нула интелигенција. Да, постојат и такви. Ја не сум еден од нив, можеби сум, не одговарате на тоа прашање. Денеска тука имам со мене 10 слики кои што покажуваат зошто луѓето се глупи, односно зашто луѓето имаат нула интелигенција. Овие слики буквално докажуваат дека има луѓе што немаат мозок, освен мене и други. Не сум само јас. Да почнеме со првата слика. Зошто човеков мислел дека ова е најдобар начин за да смени сијалица? Маси две, маса една врз горе, уште една маса и скала. Браво. Бро, не па ако не, што ти е скала, уште една маса стајши горе, не ти треба скала, зашто што скала да користиш само маси, може да си стајши готово. Човеков добива 0,8 интелигенција од 100. Битно кај се смени сијалицата, ќе има светло после тоа, него ме гајле, дали ќе падне, дали нема. Дали треба да коментирам нешто за оваа слика? Колку треба да имаш интелигенција, у минус треба да си влезен за да го правиш што имаш чадор, ама не го отвара чадорот, само тук, отвори го брат, има копче, се стиска, прави пуф. Чадорот се отвара и го држиш да не те врне. Ова е у минус влезен со интелигенција, више. Јас знам сум смотан, ама волко не баш. Ова е више премногу. Ова е слика која што покажува како не треба да бидете механичар. Не можеш со две даски да ги ставиш так под камионот 10 тона и да си седиш доле и да играш карти. Не брат, да пукне даската или да се лизне малце само да... даската е позади човекот. Ако човекот прдне само, даската ќе падне и ќе оздрои. Човекот добива 0,4 интелигенција, што да му правам. Постојат многу глупи луѓе. Ја ми се вјара дека сум глуп, ама постојат многу глупи луѓе. Иначе, ако не ме следите на Инстаграм, имате линк од мене во долна црта Дамјан за Инстаграм, така да заследете ме на Инстаграм, зашто да не, за да бидеме другари. Имам Инстаграм, имам YouTube, имам Facebook, ама не користам Facebook, пошто кој користи Facebook, брат? Facebookот пред 3 години више не го користам. Така да обавезно заследете ме на Инстаграм, ја ставите лайк на видео или дислайк, кој само да има онака прсти доле, да има брат, мислам дека има милион подобри начини за да го искречиш ходникот од ова. Зашто? Зашто не го сваќам? Зашто вака? Зашто мора да страшно е дури кога го гледаш, кога дори имаш скали, ќе паднеш, не треба така да го правиш. Мислам дека брат ми има многу поише интелигенција од човеков. Зборам за малиот брат, пошто Марко дефинитивно нема. Боље не го кречи, отколку да го искречиш вака, пошто вака ќе треба после во болница да кречиш. Не брат, не. Вака. Вакви журки сакам ја, лаво, со другарите, си се соберете, пивце, маса, скаричка, се, музиче усред базен. Како? Земи две папучи, стај го продужниот унатре и брцни. Нема везе, струја со вода, не е лоша комбинација. И да брцне малце, ќе имате електрична забава. Ке светка струја на сегдека, ќе биде електрицитет на забавата. Многу се смешам, да. Зашто ова да го прават? Буквално сите ќе изгинат за секунда ако допре водата до штекерот, а водата е над 5 см од штекерот оддалечен. Дечкиве заедно сите комплетно добиваат 0,2 интелигенција. Тука гледам тројца луѓе, така да 0,2 поделено на 3. Рачунете вие, пошто ја не знам математика. Петка имав, ама нема везе, не знам математика, џаби имав петка. Еа легендата на денот. Ова е готвач од ресторан и он не е глуп, не го користи тактика, се вика тоа. Чека автобус, ги направил кајгана и сега само дома иде ги истори у тенџере, више се направени кајгана, само да се испршат. И едењето е готово. Човеков интелигентен, ова за ова добива 15 IQ, можда. Или 16, ама дефинитивно е паметно. Стај јајцото, седни, кајгана. Готови ти се, спремни ти се за да ги јадеш. Од колку глупи луѓе има, ми испарува интелигенцијата. Океј. Ова е више сосема ново ниво, пошто има премногу глупи работи, не знам што попрво да коментирам. Прво, ти се гледа салцето, брат, тука вака. Нема везе, не дека сум против сало, јас имам салце, ама не е убаво кога се гледа така малце во јавност пред други, кога може секој да те види, кога те сликаат, како ти се гледа салцето. Исто така, зашто застануваш на шишиње од вино? Зашто би застанал на шишиње од вино? Како прво вино е скапо, кошта сигурно 3-4 денари, а ти стоиш на 4 такви или 5 такви флаши. Ако ги скршиш, ти отидат 2 македонски плати. И после што правиме? Ќе си спусечеш, ќе се направиш лом, ама ако ти е така убаво, така прави си. Те е така.
Ако ти е така, убаво така прави. Ако е глупо и ако функционира, не е глупо. Не го слушате тоа, не го запишувате, тоа е мое, не го слушате. Исто така кажав дека имам линк од Instagram во дескрипција, да следите ме, пошто ми фала тоше малку од 2000 followers, ајде плиз, и оставите лайк на видео. Она кога толку многу си ги мразиш комшиите, што им ставаш кош под прозорот. Ајде брат, ајде дај табла кош. Отиде. А тама слушаш. Деца, што направивте, море, го скршивте стаклото. Колку треба да си мразиш комшиите, или да си глуп, ако сам си го ставил, да ставиш кош под прозор. Губам мозочни клетки. Колку глупи луѓе има губам мозочни клетки за вакви работи. Седи жена, клекната доле, зима туба од нафта, за да се наточи во колата, пошто се изгасила, пошто не била доволно паметна да иде до бензинска, и додека зима тубата за да си стави да си стави нафта во колата, фино лепо си има цигара во рака. Не сум научник, ама ако имаш нафта, не треба да имаш огин, жар и било што запаливо во близина, пошто нафтата прави ако допреш со огин. Ама он има цигара, пошто зашо да не? Сака колата да биде експлозивно брза. Иначе Марија, ова е најверојатно Марија Колинс. Дефинитивно Марија Колинс. Волку просто нешто само она би можела да направи, иако знам дека не пуши цигари, ке те убијам. No hate, се шалам. Али да, тоа е прилично глупо, така да женава добива 0,05 интелигенција од мене, пошто ме изгореа со нивната неинтелигентност. Фраери, добиваме пиштоли, јаки сме се, ајде да си го стикам пиштолот? Не. И замисли тука само, замисли. Пошто да беше пред 10 години, Nokia ќе имаш у рака и ќе те заштитеше Nokia-та, ќе пукнеше во Nokia-та и Nokia-та ќе го одбиеше куршумот, пошто Nokia се камења, цигли. Брат, со ова смартфончево, кој ќе направеше пкао, ќе отидеше туку нос, и ти го исправеше носот. И ти го направеше крнг, цветче. И мозокот, крнг, цела глава, цветче ќе ти беше. И после ќе се сликаше селфи. Пролетна слика со цвекињата. Расцветана фаца. Зашто да сликаш пиштол на кај тебе завртен? Баш ко пред огледало се стикаш. За да се фатиш и ти, и пиштолот, и телефонот, и твојата интелигенција. Што ја немаш. Глава ме заболи. By the way, заследете ме на Instagram. _Damjan_Z. Оставите лайк на видео обавезно. Кога патуваат, нормални луѓе обично патуваат со автобус, со воз, со авион, со кола, па и со мотор. Кога си у кола, кога не си возачот, кога си у автобус, кога си у воз, кога си у авион, можеш да си испружиш се. Ама кога си на мотор, види. Што очекуваш да се случи после неколку секунди вака? Едната нога горе, едната нога доле и си лежиш така и си возиш. Што очекуваш да се случи после неколку секунди така возење? Прво ќе изгубиш равнотежа и ќе треснеш. И ќе умреш. Второ, не можеш да вртиш лево-десно, кога ти дое некоја кола, ти немаш време да се симнеш, пошто ногата ти е обтегната и пошто имаш 40 кусур години, ако пробаш на брзина да вртиш ногата, ќе те фати грч тоа старата нога и нема да можеш да ја вртиш доволно брзо, пошто ќе имаш грч и нема да можеш да свртиш. И ќе ти дое таму кола, и ќе го изгубиме најинтелигентниот човек на свет. И после што ќе правиме без тебе, една будала помалце. Така викаат и за мене, ама не умирам. Тоа беше исцрпувачки, многу неинтелигентни луѓе постоеле на светот. Ја мислев, јас сум глуп, ама ова е на сосема ново ниво. Дечки, фала што гледавте видео, обавезно да ме следите на Instagram _Damjan_Z, оставите лайк на видео, оставите коментар на видео, а ако сакате поздрав во наредно видео, коментирајте #глупи луѓе и ќе ве поздравам во
наредното видео некој од тие што ќе коментира хештег глупи луѓе. Така да фала више на што гледавте видео и се гледаме во наредно видео. Let me down.